39-годишната прилепчанка Марина Гулевска пред 12 години имала крварење во мозокот, пошто целата нејзина лева страна од телото ѝ останала парализирана. Со текот на годините состојбата малку се подобрила, но сепак недоволно за да може таа нормално да се движи и да биде работоспособна. Марина е самохрана мајка на 16-годишен син. Сега во една клиника во Ниш, соседна Србија, и понудиле третман со кој што во голема мера ќе и се врати функционалноста на мускулатурата. Но таа ги нема потребните 6500 евра, колку што чини терапијата. Ваму кај што сакам да одам, има многу подобрување. Оти претходно биле и многу луѓе. Ми вика, ако не е 100%, барем 80% ќе има подобрување. Принципот на терапијата на Неуромеди клиниката се состои во тоа што лицето, на пример, го ставаат на робот и роботот и движи раце, нозе, значи како физикална терапија, меѓутоа роботска терапија, што гарантира дека нејзината рака ќе води нормално да може да работи, нормално да движи. Во моментов таа ги користи сите законски издатоци што и следуваат од државата за да може да преживее, но тие не се доволно и за да може да издвои пари за лекување. Затоа таа, но и од Здружението Надеж за сите кои што ја посетија, побараа помош од хумани луѓе и приватни компании, затоа што освен за третманот, треба да се соберат пари и за други трошоци околу одењето во Србија. Упатуваме апел до сите граѓани на Република Македонија и надвор од државава, до фирми, до поединци кои се во можност да ѝ помогнат на Марина Гулеска. Тие 6500 евра се потребни само за роботската терапија, а инаку нормално, значи, се потребни други парични средства за престојот, за таму да се прехрани нормално, значи, за некој ако има како придружник нормално со незе, затоа што не може сама. Превозот исто така вклучен е тука. Доколку некој сака да донира за Марина Гулевска, тоа може да го направи на жиросметката која што во моментов ја гледате. Или пак да ја контактирате Марина на телефонскиот број 075 358 087 или да го контактирате Здружението Надеж за сите на телефонскиот број 070 241 068.